Викендов членовите на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани доживеале сериозна опасност да настрадат од заскитан куршум на маршот што го реализирале во Атерот на селата Пантелеј и Рајчани. Ненајавената хајка на Штетен Дивеч, што ја имале ловците од регионот, придонела планинарите да се најдат токму на теренот каде што се пукало, па само присебноста на поискусните од групата помогнала да се излечат без никакви последици. Во реакцијата упатена до нашата редакција, велат дека тоа не е прв случај на блиска средба со опасноста да бидат погрешна мета за љубителите на ловот на дивеч. Токму поради тоа апелираат до ловечките сдруженија, но и до сите ловци поединечно, дека излегувањето на лов без да се даде информација во јавноста за тоа е опасност за сите граѓани кои планинарат или рекреативно престојуваат во осоговијата. Посебно, таквите известувања е потребно да се дадат за време на викендите, кога раздвиженоста во планината е поголема. Втората причина поради која планинарите реагираат е масовното фрлање од падоци во планинскиот регион. Голем број граѓани и рекреативци по престојат во природа оставаат купишта гјубре, пред се пластика и други тешко разградливи материи, поради што падините на Осогово веќе наликуваат на депонија. Најзагадена е околината на познатите локалитети, што се дел од туристичкиот потенцијал на регионот, поради што планинарите реагираат за ниското ниво на култура и одговорност спрема природата. Исто така, бараат од членовите на мотоклубовите, посебно од љубителите на екстремните спортови во планина, да внимаваат на планинарите и другите лица кои се движат по обележаните патеки. Брзината на движење со мотоциклите треба да ја прилагодат според условите за да не ја загрозуваат безбедноста на организираните планинарски групи, во кои има редовно и малолетни лица, велат од Пленарското спортско друштво Осогово во нивната реакција до минимумите.